Добро утро, почитувани гледачи. Добре ни дојдовте и во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје понеделнички. Почнуваме нови 5 изданија со најразлични теми во рамките на Фактор здравје. Утрово зборуваме за мултиплекс склероза. Што представува, колкава е застапеноста, кои се причините, ризик факторите, симптомите, како се дијагностицира, она што е важно, каков е текот и прогнозата на болеста, каква е терапијата и сето она што треба да го знаат и да го имаат како информација пациентите кои што го имаат ова заболување. На оваа тема утрово разговараме со доктор Драган Цибрев, специјалист невролог од Универзитетската клиника за неврологија. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро ве најдов, благодарам за поканата и за најавата. Денеска можеме баш убаво да споделиме тоа што треба да го знае и публиката во однос на оваа па и ретка болест, но и хронична болест која може да влијае доста неповолно на животот на тие што имаат. Така, колкава е честотата, застапеноста, велиме и глобално, но и посебно во рамки на нашава земја, годишно колку пациенти се дијагностицираат и колку се третираат? Така, во предпоставка дека во нашата земја има отприлика околу 2000 пациенти со оваа болест, барем 1000 пациенти се поставени на некаков вид на терапија, посебно тие пациенти кои се на помлада возраст, кои каде што имаме индикација за еден активен третман со цел да се спречи напредувањето на болеста, но тоа што е интересно кај оваа болест е дека се појавува поретко во земјите кои се поблиску до екваторот, а почесто во земјите кои се подалеку од екваторот, тоа значи во скандинавските земји, земјите на крајниот југ и на некој начин се смета дека има некоја поврзаност и со тоа колку пациенти, луѓето и населенијата се изложени и на сонце, но и се остаа простори за други непромислени ризик фактори кои учествуваат во оваа асоциација. Ова е најчеста невролошка хронична болест со која се живее, со тоа што голем дел од луѓето може би немаат толку многу скратен животен век, но имаат доста оневозможености поради нивните моторички тегоби и други видови на проблеми со кои се соочуваат. Така, и токму затоа и самите пациенти кои што имаат мултиплекс склероза треба да бидат добро информирани, да ја прифатат болеста и да знаат како да живеат со неа, бидејќи има многу начини, многу модалитети и тераписки, но и она што треба самите да го преземат во текот на животот за да го олеснат сето тоа. Така е, тука мора исто да се спомне, не е третманот не се состои само од лекови, туку и од други опции, као мерки за физикална рехабилитација, окупациона терапија, но и добра информираност за тоа што може ги сретне во текот на нивната болест. Така, ќе погледнеме блок реклами, па продолжуваме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, до самиот крај и секако и ова утро ве покануваме да се вклучите во емисијата со ваши прашања. Со доктор Драган Цибрев, специјалист невролог од Универзитетската клиника за неврологија, зборуваме за мултиплекс склероза. Доктор Драган, споменавте и самиот во оној неврзан разговор меѓу нас пред да влеземе и во студиото. Има интересни информации за историјатот, односно од кога се знае за мултиплекс склероза како заболување. Така, ако го земеме предвидот за карактерот на болеста, дека тоа е една болест која може да остави трајни моторички пречки, но и други видови на пречки, може да се каже дека таа дава едни видливи последици и била предмет на истражување уште пред 150 години, посебно во континентална Европа, но и во Британија, каде што се обидувале да сватат зошто некои луѓе имаат проблеми со говорот, со подвижноста на очите и зашто овие пациенти нагло се влошуваат значи имаат епизоди на напади каде што и ги пројавуваат овие симптоми. Едно од првите сваќања било дека овие пациенти можеби имале проблем со потењето, но таа хипотеза била рано отфрлена. Класичните описи всушност го даваат името на оваа болест, каде што кога правеле патоанатомска обдукција,
наодот бил во тоа што во централниот нервен систем, значи во тоа едно нежно ткиво, се наоѓале делови кои се индурирани, подсврсти, кои претрпеле склеротични промени и типично наоѓале по повеќе такви зони во централниот нервен систем и поради тоа било дадено името на склерозис мултиплекс. Сега, тоа што се мислело порано дека една болест, до денес станало јасно дека се повеќе болести, па можеме да зборуваме и за еден чадор од болести каде што главна одлика е демиелинизацијата, тоест оштетувањето на обвивката на специализираните нервни продолжетоци кои и ги спроведуваат практично информациите по централниот нервен систем и таа манифестација е најмногу асоцирана со симптомите што ги доживуваат пациентите. Така што за мултиплата склероза активно се испитува 150 години наназад, но има и доста тераписки успех од 90-тите години па наваму. Така да. Ја засега младата возрастна работоспособна популација. Да. Која е возраста кога најчесто се јавува? Така, оваа болест се јавува на возраст по созревањето во пубертетот, значи почнувајќи веќе од 40-15 години до возраст од 40-45 години, но има и ретки случаи каде што оваа диагноза се поставува и на понапредна возраст. Има повеќе причини за тоа, но тоа е една од главните белези на оваа болест, што засега едно активно население кое веќе ги завршило своите формативни години, треба и има очекувања да си го гради животот и кариерата. Тоа е една од работите што мораме да ги имаме предвид. Оваа болест е малку почеста е кај женското население, тоа е познато. Причините околу тоа се многу бројни, се претпоставува дека има можеби и некои конзистентни разлики во имунитетот, но од друга страна, па машките кои имаат оваа болест имаат можеби и малку поголема шанса да достигнат лоши исходи од болеста за разлика од женските пациентки. Болеста, као што рековте, баш ги засега младите на таа возраст, значи по завршување пубертет до 35-40 години, тамо најчесто ја гледаме болеста и симптомите кои се поврзани со тоа. Иако ја нарекуваат мултиплекс склероза дека е најголемиот имитатор во невролошките заболувања, бидејќи нема некој специфичен конкретен симптом токму за неа, туку е плејада на симптоми кои што може да укажат и на нешто друго. Пред да продолжиме со тоа, само да го слушнеме гледачот кој што е веќе на линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Ве слушаме, повелете. Па вака, ја ќе го прашам докторот, 150 години се испитува склерозата. А дали склероза не паќата и здравите луѓе кои не ги остваруваат своите работни задачи и затоа се оболуваат уште повеќе. Мислата ги оболува луѓето, докторе, пријатно. Добро, ви благодариме за јавувањето. Повеќе беше како констатација некоја отколку конкретно прашање. Меѓутоа, обременети сме и начинот на живот, нели, ни носи многу тешкоти, многу проблеми, па страда некогаш и нашето здравје. Така е, тоа е точно. Мислам, начинот на кој што живеат луѓето денеска воопшто не личи на тоа како живееле пред 100 години, во смисла и на тоа колку се и стимулирани и колку се оптеретени и со дразби, и со надворешни влијанија и така натаму, и тоа си дава конкретно последици. Секако стресот им е позната тема на многу луѓе и познато е дека и тоа, ако нели ни настрада на благосостојба, тоа може да дава последици по многу работи од нашето здравје. Така. Можеме ли сега да кажеме што е всушност мултиплекс склероза? И дали постојат причини, ризик фактори кои што доведуваат до нејзина појава? Зошто се јавува? Така, за да зборуваме за оваа болест, треба да дефинираме неколку работи. Спомнавме дека оваа болест на миелинот има доста болести кои ја засегаат и таа, да кажеме, ткивна субстанца, но тука тоа
тоа е најмногу засегнато. Ова е болест која се пројавува со акутни симптоматски епизоди на невролошки дефицити. Тоа значи дека некој невролошки пат кој помага во извршување некакви невролошки функции, во смисла гледање, чувствување или мотилитет, страда. Симптомите се јавуваат и еволуираат за прилично кратко време, од неколку часа до неколку дена, пошто врвот го доживуваат тогаш и после тоа настапува еден период и на повлекување во спалението и на опоравување, тоест и на ремиелинизација, тоест обнова на тој миелин кој бил оштетен. За да ги сватиме подобро работите, мораме да објасниме дека самиот миелин е специфична супстанца која се акумулира околу тие специализирани продолжетоци на нервите кои поврзуваат различни делови од централниот нервен систем и овозможува брз пренос на информации. И тоа е процес кој не е завршен при самото раѓање, потребно е да поминат неколку години за целосно да созрее, и тоа не е толку случај кај животните што се слични кај на нас и поради тоа е малку и тешко да се најде добар животински модел кој прецизно ја открива оваа болест. Болеста се одликува со појава на вакви напади, симптоматски напади кои се повторуваат и кои се асоцирани со краткотрајни, но и долготрајни последици. Значи, може да создаде доста оневозможеност кај тие што ја доживуваат во смисла на долг рок да направи да бидат врзани за кревет или за количка, не може да се движат. Така. Познати ли се причините, кои се дополнителни ризик фактори кои што предизвикуваат или пак придонесуваат да се појави болеста? Така, нели ризик факторите најосновно ги делиме на фактори кои може да ги смениме, фактори кои не можеме да ги смениме. Еден дел од пациентите имаат и генетска компонента, тоа е мал број, под 10%. За најголемиот дел се смета дека улога има самата околина. Не е познато до крај кои се ризик факторите, но тоа што е познато е дека, како што споменавме и претходно, местото на живење, тоест географската ширина на живењето, до некаде може да каже колку во населението ќе се најде оваа болест. Тоа што се приметува е дури кога пациенти од екваторот, каде што има помалку, доколку се преселат во земјиве што се на север, на возраст под 15-14 години, веќе се стекнуваат со ризици као пациентите кои живеат таму. Тоа е познато, понатамо опишано е дека еден од раните ризик фактори е и обезитет во детството, тоа го поврзуваат со една зголемена инциденца на оваа болест. Понатамо некои автори сметаат дека и проблеми со метаболизмот на витаминот Д може да помогна да се развие оваа болест. Се опишува, се разбира и инфекцијата со вирусот Епштен-Бар. Практично кај најголем дел од пациентите се наоѓаат докази за имунолошки одговор насочен кон овој вирус и голем дел од пациентите го имаат. Не е познато дали има некакво каузално значење во овој случај, но е една интересна тема на истражување. Доста во последно време се обрнува и внимание на поврзаноста помеѓу гастроинтестиналниот тракт и централниот нервен систем. Па можно е микробиомот за кој што се повеќе и повеќе зборуваме. Така е, микробиомот може да влијае многу, посебно во тоа како нели еден организам успеа да се прехрани, колку може да излече есенцијални нутритиенти кои учествуваат и во градбата на миелинот. Сега тоа допрва ќе се истражува, не очекуваме многу нови познавања се добијат од тој пресек на тие две полиња. Така што околу етиологијата не е до крај предвидливо. Мал дел од пациентите имаат генетска компонента, кај поголемиот дел се верува дека има влијание околинските
ризик фактори. Тоест така се претпоставува. Да, не е наследна болест, меѓутоа кај одреден број на пациенти, така генетиката, така генетскиот фактор може да си го има своето влијание. Нашава земја Македонија е земја со долг период на сончеви денови, а сепак доколку би го испитувале витаминот Д, можеби кај голем дел од нас би се покажало дека имаме недостиг на витамин Д. Така, мислам дека податокот дека сме втори во Европа по број на сончеви денови, а околу тоа колкав дел од населението има дефицит, не сум свесен дека се е направена таква студија, но бидејќи не се не испитува толку многу често, не така? Не се испитува, да, но ние го мериме, некои установи имаат можност за тоа. Посебно во овие случаи каде што ако најдеме ниски вредности, препорачуваме поголем внес со цел да ги коригираме и да ги вратиме на едно нормално ниво, од причина што знаеме дека овој витамин делува и на имунитетот. Сега ефектите од таа суплементација не се остваруваат веднаш, потребно е некое време од месеци за да видиме дали ќе има ефекти, дали ќе се подигне нивото на витамин Д. Така. Имаме повторно гледач на линија. Добро утро, ве слушаме, повелете. Здраво, Биле. Добро утро. Добро утро, се поздравувам и го поздравувам докторот. Јас се јавувам вака кој има доктори дека си имам тешки болести. Вака сега, ја имам системска склероза. Дали ја слича со таа мултиплекс склероза, укочена сум, подтечена, не можам да одам, качувам температура, пред 2 недели имав 5 дена се 40 температура. Ни бев на стината, ни ништо. Правав гора на реума, испитувања, и многу имам седиментација висока 120, железото ми е 2,4 и хемоглобинот ми е 9, како и да така 9. Да, боже дел. И D3 многу ми е слабо, што да правам, пием лекови и ништо не ми помага и без на невролог. Пред 2 месеца ми најдоа некоја невропатија, ми дадоа лекови ни врат. И сега некај му објасна докторот, пијам лекови за болеста, декортин од 10 и плакенил пијам. Фала многу и пријатно. Ви благодариме и ние вам за јавувањето. Доктор Драган, што ќе кажеме за ова? Тука беа спомнато дека пациентката верува дека се соочува со една состојана системска склероза, тоа е една автоимуна болест на сврзното ткиво, да паѓа повеќе ткива. Тоа не е толку многу во боето поле да експертиза, но тоа што знаеме е дека што се појави една автоимуна болест, шансата да се појави уште една е поголема. И знаеме дека еден дел од пациентите имаат специфични испади на ниво на периферен нерв, тоа значи дека тоа се мисли на делот на нервот кој е во рбетниот мозок. Значи на тоа ниво имаат проблеми и може да имаат и да кажеме и позитивни и негативни симптоми. Позитивни се мисли плюс сензации да имаат, болни сензации, непријатни сензации, негативни се мисли да имаат намален осет за работи кои нормално и треба да ги чувствуваат и исто така може да се пројават и моторички тегоби, се разбира и тамо. Кај нив имунитетот не е добро укочен, не е добро насочен, па еден дел од нив може да имаат и оштетување на периферните нерви, па затоа им се дава терапија која го намалува имуниот одгоре и ги поштедува нивните ткива од тоа оштетување. Во овој конкретен случај беше спомнато дека има пациентка, господјата каже дека имала епизоди на висока телесна температура. Тоа секогаш треба убаво се проверува и со микробиолошки анализи за да се види дали се работи за инфекција или не, затоа што овие пациенти кои примаат таква терапија, имуносупресивна терапија, може да не ги развијат сите симптоми кои би ги очекувале кај луѓе кои не ја примаат таа терапија и поради тоа тука се потребни проверки. Во однос на полиневропатијата, тоа е очекува да се развие кај пациенти со системска склероза и
се разбира за доколку е потребно ќе дое кај нас повторно, ќе Така, направи редовно следење и консултација, контрола. и ќе се следи состојбата. Така да. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Повелете. Добро утро. Дали се слушаме? Ако е потребно, ќе го намалите тонот на телевизорот. Повелете. Добро утро. Многу поздрав до водителката и до доктор Драган. Ви благодариме. Видете, се јавно на трешноста на Македонија. Имам диагностицирано мултиплекс 2009 година. А не чувствувам некакви болки, а 2013 година ја го скршев колков на левата нога. И сега не знам дали од тоа скршеницата или од болеста. Имам тежната одење, не можам да одам. Нозете ми се вкочанете. Онака да се придржувам вака, може да одам, инаку не. А со ногата каде што не е скршен колкот, Како? се чувствувате слабо и кај ногата каде што не бил скршен? Не чувствувам, не осеќам така некои мали болки на време, на скршеницата, онака не. Повеќе осеќам болки од десната нога. Тамо беше, од таа страна беше скршен колкот, господи? Како? Од таа страна беше скршен колкот, од десно? Од левата. Од левото и од левата ова страна, се имате и на другата. скршен колкот, Така. а повеќе тежина, болки осеќам, чувствувам во десната нога. Така. Да, а имам диагностициран мултиплекс 2009 година. Така, а се лекувате ли актуелно со некаква терапија? Па да ви кажам, повеќе на витаминска база сум Така, и користам редовно Миорел. добро. Витамин D и така. Повеќе витамин. Да. Во ред, ви благодариме за јавувањето. 2009, значи пред 16 години 16, диагностицирана, така? Да. Доволно ли е ова што го прима пациент, односно гледачката како терапија, или дополнително е потребно нешто? Па, видете, самата гледачка ни кажа дека не е сретнувала некои акутни влошувања, освен тоа што беше спомнато дека го има скршено колкот, што е многу сигнификантно, не е тоа наивна работа. Но сепак врз основа на ова не можеме да кажеме сега што на што се должи. Може би имала некаков проблем со осетот и тоа направило ризикот за паѓање и стекнување такви скршеници го прави поголем, или па можеме да имаме предвид дека симптомите што ги пројавува сега на другата нога се затоа што таа нога е пооптеретена, едноставно ногата каде што бил скршен колкот е сега прво болно се штедела, а сега и се користи помалку или па се штеди преку употреба помагало и поголем дел од теретот го трпи десната нога. Мислам самата и промена во статиката и во одржувањето постура може да е секундарно други последици. Не можеме сега да кажеме што на што се должи, но за секој случај треба да направи контролен преглед. Идеално би било да приложи документација околу тоа кога е последно направен имиджинг кај пациентката и кога последно била фактички утврдувана состојбата. И нели така можеме да кажеме дали има активна болест или има и пациенти кои влегуваат во една состојба на ремисија и не покажува и болеста не покажа активно, што е добро. Така. Затоа велиме кај секој пациент различен е текот на болест. Така е, апсолутно тоа е тоа. Сите пациенти се разликуваат, сите луѓе се разликуваат, некои луѓе може да се разликуваат и за многу малку неочекувани работи, да не изненади тоа и поради тоа секогаш тоа не е едно и као правило, секој човек си има своја болест. Така да. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па продолжуваме понатаму. Останете со нас до самиот крај. И пред да продолжиме со разговорот, да го слушнеме и следното јавување. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро. Ве слушате? Ве слушаме, да.
Сакам да го прашам докторот. Јас сум 88 годишна, али сега една година како ги ми се нозете така ми се Тешко ги движите. како да ви кажам, ми се отрпнати. Чувствувате као да ве лази нешто по нозете, по стапалата? А болна сум од зашто имам дупло, ве слушам. Некако немам добар контакт немам. Дали... Така, не ви е намален тонот на телевизорот, па затоа се слушаме по два пати? Чекај, во апарат Так. сум. Може мојот апарат, пошто не слушам, можда јас сум недобро во контакт. Така, да, еве ќе ве Сега замолам ве и во слушам, ве во молам. интерес на времето, само конкретно сега- да ни го поставите прашањето. Чекајте, ве молам, извините, погласно да пуштам. Сега ме слушате? Ве слушаме, да, проблемот кој што го кажавте со Добро, нозете, ме имате ли слушате. конкретно Видете, прашање? 88 години имам. Имам васкуларна болест, али во последно една година како нозете ми се отрпнати од време на време и така не се осеќам добро, а Да. одам, не ме болат. Добро, еве сега внимателно слушајте А што дали ќе имате ви... шекерна болест, само господја Го кажете. имам скршено 30 години кулкот, колко 30 години го носам, мислам, оперисана сум. А кажете ми само диабетес, имате диабетес или шекерна болест или? Немам, ништо немам. Добро. Ете, Се ова е ви е доволно. здрава Јас ви сум. благодарам за јавувањето. Ова- Продолжете и понатаму да не следите, бидејќи сме веќе при крајот на емисијата. Ајде врз основа на ова само да дадеме препорака. Иако 88 години е одлична возраст, Да. многу убаво изборуваше господјата која што ни се јави, меѓутоа можеби е некогаш и очекувано такви проблеми, така со како тешки нозе, како нозе кои што трпнат да ги чувствуваат како симптоматологија. Така, во овој случај господјата се имаше конкретно поплаки околу тоа дека чувствува сензации по нозето, утрнатост или тоа може да има и болен квалитет и може да биде проблем во дневното функционирање. Добро е што има зачувана подвижност и кажам, но тука треба да се мисли за нарушување на ниво на периферни нерви. Треба да се испита, треба да се види дали нутритивните потреби се доволно задоволени, дали добро абсорбира витамини, тоа доаѓа предвид. Така што има, да кажеме, едно множество од испитувања што треба да ги направи пред да доеме до одговор за тоа за каква невропатија се работи, но најмногу личи на тоа. Така, да. Да се вратиме повторно на темата. Почетни симптоми или најчести симптоми на мултиплекс склероза? Велиме, секогаш е добро навреме да се препознаат, навреме да се постави диагнозата за и текот на лекувањето, нели да има подобра прогноза. Така, као што спомнавме и претходно, се јавуваат најчесто акутно, тоа значи за кратко време се развиваат симптоми кои се поврзани со некаква невролошка функција. Најчесто се работи за акутно заматување на видот во едно око. Луѓето што го имаат тоа пријавуваат дека почнале да приметуваат од вчера, да кажеме, дека послабо гледаат со едното око, дека денеска веќе им е полошо и во прво време треба да се направат, конкретно за ова сценарио, треба да се направи едно испитување кое прави проценка на визуелниот пат, се вика визуелни евоцирани потенцијали и треба да се види дали има асоцирани проблеми со остатокот од централниот нервен систем. Дали е тоа изолиран симптом кој може да се јави и во други состојби, не само кај мултиплекс склероза, и да се направат неколку диагностички испитувања за да се даде и прогноза. Тоест наше очекување дали состојбата и симптомот ќе се повлечат, колку ќе се повлечат и дали очекуваме понатамо да има
други вакви епизоди, например, ние спомнавме сега проблеми со видот, но може пациентите да пројават акутно проблеми и со подвижноста, например, да ги движат пославо екстремитетите од едната страна на телото, од левата или десната, или па да ги чувствуваат поинаку раката и ногата од едната страна на телото. Некои пациенти може да пројават и поретко тоа и симптоми на гадење и повраќање и отежнато гледање и отежната артикулација, тоест изговарање. Така што има повеќе манифестации, колку што има центри во мозокот, практично толку симптоми може да направи, најчесто со проблеми во вид, но може да направи иницијално и проблеми и со подвижноста и со осетот. Тоа е вака поударно и во тие случаи треба да се проверат пациентите, се прават испитувања, значи се прават испитувања кои ги проверуваат и самите нервни патишта, но и се прави и имиджинг за да се види дали има некои испади кои се среќаваат кај оваа болест. Така, текот на болест е со периоди на влошување, со периоди, на мирување, а целта на терапијата е да се смират симптомите, така, да се намали влошувањето и во зависност од тоа кој дел е зафатен, зависи и како ќе се примени терапија и ќе се третира? Така е. Пациенти кои имаат акутни влошувања треба да добијат терапија која се состои исто така од едни имуносупресивни лекови, кортикостероиди се. Тоа е со цел да се забрза периодот на закрепнување, да се повлече отокот кој ја отежна функционалноста на засегнатите нерви и да траат овие симптоми пократко. А понатамо доколку веруваме дека овие напади ќе се повторуваат и веќе сме сигурни дека се работи за мултипла склероза, тогаш треба да се размисли и за терапија која го модулира имунитетот и која има за цел да ги направи овие епизоди поретки. Затоа што сепак овие епизоди, еден дел од нив, може да остават и трајни последици и ние сакаме тоа да го спречиме со таа имуномодулаторна терапија и се разбира, како што рековме на почеток, не е се само во фармаколошка терапија, туку и во стилот и начинот на живот што мора да го применуваат пациентите со мултиплекс склероза, здруженија, институции кои што им ги даваат основните и главни информации односно поддршката и поттикот за понатаму животот да си продолжи. Така е, постојат доста јавно достапни ресурси кај нас, меѓу кои Националното здружение за овие пациенти, каде што се во можност да комуницираат меѓу себе, да си ги споделат искуствата, да остварат и диалог и со нас као институција за тоа како гледаме на овие работи и со цел да ги прошириме правилните информации кои најмногу ќе им се најдат. Физикалната терапија се игра своја улога тука. Добриот сон, одморот, физичката активност, планирање на бременост, се е тоа возможно, така? Така е. Прво, за планирање на бременост има пациентки кои ја имаат оваа болест, но може да ја истераат таа работа до крај. Се разбира, тука мора да се напомене дека некои од терапиите кои ги даваме не се препорачува да се даваат пред бременност, па постојат и посебни, да кажеме, протоколи и постапки како да се тргнат тие за да се овозможи бременност кај пациентката. Тоа што е познато е дека симптоматските напади на оваа болест се поретки за време на бременоста. Не е познато зошто, дали имаат улога некои од хормоните кои се излачуваат повеќе за време на бременоста, тоа е претпоставка, но после бременоста, веќе после првиот месец или првите 2 месеци, ризикот за напади се враќа на старо, као да не се бремени и после тоа може да се постават и на поактивна терапија. Тоа не треба да биде табу и за тоа треба да се зборува и доколку некој го засега тоа, треба да побара мислење од невролог, тоа се разгледува. Друго што спомнавме, тоа сега да кажам. Физикалната терапија, исхраната, добриот сон, физичка активност, колку е тука применлива и колку може
да бидат активни? Се разбира, физичката активност помага во тоа, и тоа помага и на здрави луѓе, па камоли кај пациенти кои веќе имаат некакви проблеми, може да им помогне побрзо да ги надминат тие пречки што би ги имале со координација, со недостаток на снага, но доколку имаат поизразени тегоби, тоа треба да се прави сепак малку и под водство и на интердисциплинарен тим каде што има и специјалист по физикална рехабилитација. Тоа доаѓа доста од помош кај пациенти кои имаат поизразена клиничка слика или пак имаат некои например потешко се исправуваат од сеечка позиција, имаат потреба од помагало и така натаму. Генерално и самото спиење, ја лично сметам дека кај нас не се зборува доволно многу за тоа, и самото спиење е многу битно и за обновата на самиот организам, на централниот нервен систем, во задржувањето на нови мемории и така натамо, така што таа препорака, како што важи за сите луѓе, за сите нас, тоа важи и за пациентите со мултипла склероза, да имаат, да кажеме, еден добар сон, една добра хигиена на сон, за да може да се ги даат тие 7-8 часа што им требаат за убаво да им се обновува нервниот систем. Затоа што штом се направи оштетување во нервниот систем, телото одма сака тоа го репарира, и ова е една од компонентите кои се потребни за тоа да иде добро. Така. Јас мислам дека ги кажавме главните компоненти, главните основни работи кои што треба да ги знаеме за мултиплекс склероза. Ви благодарам за гостувањето и верувам и се надевам дека и во некоја следна прилика повторно ќе имаме можност да разговараме на некоја друга тема од областа на неврологијата. Така, добро најдов и благодарам за поканата уште еднаш. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.